Предметот математика, кој е ставен во редовните предмети за полагање на државна матура за средношколците и екстерно тестирање кое се полага на крајот од секоја учебна година, ги изреволтира средношколците од државата кои излегоа на протести. Вчера во 12 часот излегоа дел од учениците од гимназијата Љупчо Сантов, кои беа организирани од страна на младинската организација од ово училиште и во бројка од околу 100 ученици, носејќи плакати на кои пишува дека се против реформите во образованието, прошетаа по улиците во Кочани. Директорот на гимназијата Лазар Димитриев телефонски ни изјави дека учениците кои протестираат писмено се обратиле до него дека наставата ќе се одвива без пречки со тоа што ќе се протестира меѓу смени. Ова не значи дека го поддржува протестот, туку дека учениците протестираат со претходно писмено известување до него. Интересна е информацијата дека на протестот не се јави од младинската организација Авангарда при Средното општинско училиште Гошо Викентиев, иако имаа покана од страна на претседателот на младинската организација од гимназијата Иван Коцев. Еве што за ова вели Ивана Карова, претседател на младинската организација Авангарда. Откако ни контактира претседателот на младинската организација од гимназијата, јас заедно со нашите членови од нашата младинска организација разговаравме за тоа колку сме заинтересирани да искочиме на тие протести вчера. Секако сме против овие реформи во образовниот систем, но младинската организација Авангарда не сакаше да биде дел од организацијата на овој протест, но тоа не значи дека сме против тој протест, туку исто така го поддржуваме истиот. Карова додава дека учениците од ово училиште индивидуално ќе одлучат дали ќе протестираат или не, но тие како организација групно нема да излезат на протест. Одлуката младинската организација да не присуствува на тој протест групно организирано беше одлука на целата младинска организација, на целото мнозинство, а не лично моја одлука како претседател на истата. Од раководството во училиштето велат дека бидејќи нема никаква писмена најава за организиран протест, учениците кои ќе отсуствуваат од настава ќе бидат евидентирани како отсутни. Од гимназијата Љупчо Сантов за утре најавуваат уште еден протест, на кој се очекува поголема масовност, а ќе продолжат се додека не ги добијат нивните барања.